нашата борба против овие кои што три години ја парчосуваат нашата татковина, нашата Македонија, вреди и е исправна и покрај сите предизвици кои што ни ги носи новото современо време. Тука пред се мислам на оваа репресија која што се случува, заканите и уцените. Тука исто така мислам на оваа пандемија предизвикана од овој вирус, кој што за жал поради лошите мерки на оваа влада денеска кај нас единствено во нашата држава има продолжен ефект. Но тоа треба дополнително да не охрабри, да не мотивира. Затоа што Македонецот бил обединет и храбар и сплотен кога било најтешко. И се борел и со помногубројна борба и со помоќен непријател. Но тогаш победувал. Тогаш победувал, така ќе биде и на 15 јули. Победата ќе биде голема и ќе одекне громогласно во Европа. Во обновата, оние кои ја читале, забележале еден проект кој што се вика, јас го нарекувам, таму е наречен урбана шума, јас го нарекувам Скопска шума или Вардарска шума, во кој се планира крај брегот на Вардар да никнат насади заради прочистување на воздухот. Идејата за зелени обврзници, за 30% во секоја општина зеленило, за контрола на бучавата е одлична идеја. Се разбира, во програмата има и дел за зелени хотели.